Катна гаража со нот на голем број граѓани, хаотичен сообраќај и немањето на доволни паркинг места по долго време предизвикува тензија кај велешани. Многу мина сметаат дека е неопходна катна гаража како солуција на проблемите. Што мислите за идејата платен паркинг, дали е потребна катна гаража на Белград? Обавезно. Обавезно ни е потребна катна гаража, ради тоа што нема доволно паркинг места во градот. Па требало да има, ера, ако помине возило за чистија снег, коли ја сметаат. А идејата за картна гаража? Па и тоа може, ако има средства. Тоа е. Други пак потенцираа дека платениот паркинг ќе биде уште едно плаќање во оваа криза, граѓаните не можат да си го дозволат. Потребен е. Паркинг по секој случај потребен, било каков да е. Поарно да е платен, отколку да не е платен. Па нека се направи. Не е проблем. Само не знам колку ќе можат да платят граѓаните. Моментално не е потребен, зашто луѓето се у многу тешка состојба. И сега, што доваѓаат луѓе од страна, ќе паркираат, а нема кај да паркираат, а треба да платат, они не знаат како да плаќаат. И прво, финансиските услови се оваа криза не дозволува такво нешто. Они требаше да го направат тоа со катни гаражи, одамна, ама тоа не го направија, више, ама сега моментално не е доброто. Дали Велес конечно ќе добие катна гаража и дали е доволно да ги реши проблемите со паркирањето? Токму изградба на една подземна е дел од новиот прифатен проект на кој што конкурирала Општина Велес. Станува збор за проектот насловен Смарт решенија за Велес, кој е аплициран во рамките на програмата ЕУ за Општините, подобрување на услугите на локалната самуправа преку иновативни концепти. Во него се предвидува уредување на централното градско подрачје, площад и подземна гаража на локацијата пред основниот суд, редефинирање на постојниот изградбен уште еден нов кружен тек, уредување на пешачка и велосипедска зона на улицата 8 септември. Аплициравме за поддршка од Европската Унија во висина од над 750.000 евра. Улицата ќе биде достапна исклучиво за службите на итната медицинска помош, полицијата, територијалната противпожарна единица и возилата на јавниот градски превоз. Општината има рок до 21 април годинава да ја заокружи целокупната техничка документација и да ја достави во финалната фаза на проценка. Најасен имаме локални избори, а градоначалникот Аце Коцевски предходно изјави дека повторно нема да се кандидира за градоначалник. Дали Коцевски ќе успее во целост да го спроведе овој проект до завршувањето на неговиот мандат или пак овој терет ќе го остави на својот наследник, останува да видиме. Инаку во претходни наврати пратеникот од редовите на ВМРО-ДПМН Антонио Милошевски го обвини Коцевски дека неговиот збор го изгубил кредибилитетот, бидејќи најавената катна гаража уште пред неколку години не е успешно реализирана и опозицијската левица не губеше време да критикува оваа тема. Оттаму реагираа за проблемите во сообраќајот, потенцирајќи дека локалните власти години уназад немаат направено ништо за градот Велес.